Додека го најдам Марко, ќе ве замолам само за трпение од минутка две. Марко ќе ни биде поддршка. Запршка. Денеска запршка ќе ти бидам, кажи. Што треба да правам? Во рамки на оваа наша денешна трка, која што е веќе станува и, нели, трка во фокус на работењето на компанијата Зегин и на фондацијата доктор Верица Механџиска, трката Спектатон, која што има за цел да биде поддршка на децата со попреченост, овој пат со директорката на фондацијата, Викторија Механџиска, ќе ги презентираме и ќе ги прогласиме четирите организации кај кои што ќе одат средствата. Оваа наша трка на херои во сите бои има за своја цел да биде поддршка токму на хероите кои што работат со оваа целна група. Првиот ваучер, односно првата организација е, Викторија, ќе ве поканам тука само на централна да дојдете, Центарот за рехабилитација на патологија на вербална комуникација, токму во овој центар ќе биде дониран апарат за подобрување на социјалната интеракција и комуникациските вештини. Ова е директорката која што истрча 5 километри. Аплауз. Благодарност во име на нашите вработени и во име на нашите драги клиенти. Навистина, ваква една хумана акција за поздравување и мотивација за понатаму да се организираат. Се надевам дека поддршката која што ќе добиете од оваа трка ќе даде значајно унапредување на услугите кои што ги нудите вие. Фала многу уште еднаш. Вториот ваучер, односно втората организација на која што и ги наменивме средствата од оваа трка оваа година, е Клиниката за детски болести, каде што ќе бидат донирани средства за реновирање и докомплетирање на просториите за одделот за патофизиологија. Токму на овој оддел се наоѓаат децата со аутизам. Повелете во микрофонот, ако сакате нешто. Благодарност голема до фондацијата и до компанијата Зегин за оваа прекрасна организираност и за поддршката што ја даваат на Клиниката за детски болести за нашите најмали и најмили пациенти. Уште еднаш благодарност во името на сите вработени на Клиниката за детски болести за оваа поддршка. Благодарам. Фала ви на вас многу. Одиме. Третата организација е организација која што ја влезе во фокус токму како дел од периодот во кој што се наоѓаме, период по големата трагедија во Кочани, Здружението Рубико од Кочани ќе добие средства за сензорна соба. Тоа здружение нуди логопедска, дефектолошка, педагошка и психолошка поддршка на децата со аутизам. Рубико од Кочани. Фала ви пред се што ни покажавте што значи да бидеме луѓе. Фала ви што одвоивте време, внимание и срце за оние што најмногу го чувствуваат тоа. Токму вакви промени навистина носат надеж и вистински промени. Ви благодарам. Благодарам многу. Се надевам дека оваа сензорна соба ќе биде решение на одредени состојби кои што ги имаат децата со аутизам. Фала многу. И последната организација која што ја добива поддршката токму од нашиот Спектратон е Здружението Сина Светулка, која што ќе добие поддршка за програмата за рана проценка на нарушување од аутистичен спектар. Сина Светулка. Ви благодарам за поддршката и за довербата која ни ја укажувате. Се надевам и понатаму ќе соработуваме да направиме сѐ што можеме за овие дечиња. Благодарам многу. Би сакала вака уште еднаш јавно да заблагодарам на сите компании, сите лица кои ја поддржаа оваа трка и секако и на нашата компанија Зегин која ја организира. Од трката собравме 18.000 евра во противденарска вредност. И компанијата ќе донира уште околу 40-тина илјади евра, така да со еден буџет околу 60.000 евра ќе гледаме да ги покриеме сите овие проекти. Знаеме дека сите овие средства одат на вистинско место. Знаеме дека сите овие средства ја прават вистинската промена во нашата заедница. Ја гледам тука Весна од «Во мојот свет», тоа е организацијата која што лани ги доби средствата. И поддршката која што ја доби таа организација од самиот настан, но и од Фондацијата Доктор Верица Механџиска и компанијата Зегин, навистина прават препознавање од една страна, од друга страна и потврда дека хуманоста кога ќе се обедини прави вистински промени. Фала ви многу, Вики. А сега сакам да ги чуеме и да ги видиме кои се вистинските херои кои што издржаа на ова време и си ја истрчаа својата трка како зацртана цел да се биде дел токму од овој Спектратон. Сакам да ги прогласиме победниците на 150, 300 и на 500 метри. Дали може, Кираџиев, да ги добиеме имињата на најбрзите на 150, така одиме? 150, да.